вечер Скопје на Виноскоп по 8-ми пат. Ве покануваме сите да останете со нас 5 дена до недела и да уживате во доброто вино и музика што ви го нудиме за оваа година. И сега ни представува чест да го поканиме градоначалникот на град Скопје свечено да го отвори фестивалот и потоа одиме понатаму со забава. Добро вечер на сите. Добро дојдовте на 8-миот фестивал на вино во градот Скопје. Гледам се добро расположени. Се надевам дека последните 5 дена ќе се дружиме со добро вино, со добра музика, со добро друштво. И посакувам да уживате на овој 8-ми поред фестивал на вино во организација на градот Скопје. Да сте живи и здрави!